Министерството за финансии во следните 15 дена ќе ги изготвува измените и дополнувањата на Законот за банки по вчерашната одлука на Уставниот суд за укинување на членот 163 од Законот за банки. Од ресорното министерство за ТВ24 кусо велат дека ќе постапуваат по заклучокот на владата, дека предлог измените на законот треба да обезбедат еднаква заштита на штедачите согласно европските закони кои се почитуваат во државата. Како тоа ќе биде решено, најверојатно ќе се знае по 15 дена, бидејќи толкав е рокот што го даде владата на министерството. Министерството за финансии до рокот 15 дена да подготви измени и дополнување на законот за банки со кој тој правен вакуум кој е создаден по укинувањето на членот 163 да се предвиди во новиот закон, односно во новото дополнување на законот за банки. Според уставниот судија Осман Кадри, укинувањето на членот од законот за банки сега ги изедначува сите штедачи како и правните субјекти кои се клиенти на банката и тие треба да бидат обештетени еднакво со штедачите на осигурените депозити. Одредбата е неправедна, во спротивност е со владењето на правото како темелна вредност на уставниот поредок, а владелите на правото подразбира секоја одредба законска и секој закон треба да биде праведен. Таква одредба и како се спроведуваше представува и дискриминација, затоа што ето не се изједначени сите штедачи да ги уживат своите права, туку само одредените ги добиват, а одредените не ги добиват. И правните ли се исто така. И третата повреда се однесува на повреда на уставното загарантирано право кој се однесува на правото на собственост. Од Народната банка вела дека донесената одлука на Уставниот суд нема да влијае на состојбата и стабилноста на банкарскиот сектор.